покрај мастите и протеините, шекерите или јаглените хидрати се основна компонента на секоја храна која што ја внесува човекот. Ги споменувам јаглените хидрати или шекерите кои што даваат енергија и се потребни пред се за работа на мозокот, бидејќи денеска тие ќе играат централна улога во темата која што ви ја нудиме и едноставно е насловена шекери или јаглени хидрати. Јас сум Илија Николовски и денеска ви посакувам добре дојде во ова ново продолжение од емисијата Фактор здравје. Бидејќи наша основна преокупација и пред се девиза е и мото е мислете на себе, да ги превенираме сите состојби и евентуални болести за да никогаш не дојде до нивна појава или ако се појават полесно да се поминат, токму денеска во однос на превенцијата ќе ја обработиме темата јаглени хидрати или шекери со компанијата која што повеќе од 20 години создава здрава храна за здрави генерации. Да, погодувате, станува збор за компанијата Виталија, компанија која што е присутна во повеќе од 35 држави во светот со палета од свој 50 производи и од неодамна е присутна и на 6 би рекол екзотични дестинации, меѓу кои Тајван, Сейшелите, Куракао, Маурициус и ред други држави кои што се само дел би рекол од нивната низа која што успешно ќе продолжи и во иднина. Знаете дека и денеска споменатата тема во однос на компанијата Виталија ќе ви ја презентираме преку представник на оваа компанија и за таа цел и посакувам срдечно добро дојде денеска на магистер фармацевт Оливера Ѓорѓиовска Илиовска која што е представник на компанијата Виталија. Добар ден и благодарам што и денеска сте со нас. Како сте? Добар ден, Илија. Добар ден и до вашите гледачи. Благодарам, добро, работно, активно. Секогаш има нешто ново во Виталија, на глобално ниво споменав што е ново, но што има на локално ниво или дали во Македонија Виталија покри новата палета и новите производи прави нешто ново? Да, го проширивме својот малопродажен систем, односно отворивме уште еден мусли бар во склоп на градскиот трговски центар. Знаете, тоа се наши информативно-едукативни продажни објекти, каде што ги даваме најпотребните информации до нашите потрошувачи. Значи после лептокарија трговскиот центар сега сте и во ГТЦ и сигурно таму секој може да се подготви оброк да, по своја желба да се купи нешто што апсолутно може да го креира да својот оброк кој што може тука да го консумира односно да го понесе со себе и сите оние други производи кои што нели се битни за добро здравје и правилна прехрана. Да ви благодарам за овој воведен дел и новата информација, а доколку сакате да се советувате и да бидете во досуг со Виталија и со денешната гостинка, повелете секојдневно на телефонскиот број 02 3217177 и на страницата на глобалната мрежа vitalia.com.mk. Направете го вашиот VIP комбо и заштедете. Плюс, добите Sony Xperia E5 за 0 денари. Повеќе за вас. VIP. Светската здравствена организација вели дека над 100 хронични незаразни болести, меѓу кои канцерот како најопасен се добиваат како резултат на намален имунитет. Да не дозволиме да станеме пациенти, подобро е да превенираме. Затоа мојата препорака е G-Natural, докажаниот имуностимулатор, прифатен од страна на докторите, фармацевтите и пациентите. Една капсула пред појадок е терапија за силен имунитет, за долг и здрав живот. Мој избор, а воедно и моја препорака е Вамекс, идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праши пријател. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Дозволете стручен тим да ве доведе до посакуваната перфекција. Дермапен, PRP вампирски третман, ласерски третмани, липолиза, ботокс, филери на сите регии со најнови методи. За перфектно убав изглед и здрава кожа, дерматолошко-естетска ординација Дерма Плюс. Природата секогаш ни дава одговори на сите прашања. А ние треба да отвориме очи и меѓу многуте да го препознаеме решението што го бараме. Најдобрата шанса за тоа е утрото, кога првиот допир со природата ја разгорува фантазијата и го гасне прашањето «Што да правам денес?». Секој ден носи нови можности, а вистинската се гледа само кога ширум ги отвориме очите. Природа што ширум ги отвора очите.
Нескафе Класик. Де си, Гане? Де си, ти, Гане? Како е, матери, седи? Шта има? Нема ништа. Лепо ми изгледа. Тајна је у липосукцијској исхрани. Па зар и ти? Желјка сам срео и он ми се то каже. Самарджић, он смршло 25 кила, човече. Могу би ти да проба? Од сутра крећем и ја. Потврдувам и повторувам уште еднаш денеска во Фактор Здравија, заедно со Компанијата за здрава храна Виталија, вие пренесуваме или доближуваме темата шекери или јаглени хидрати. И пред да ја представам уште еднаш гостинката, сакам да потврдам и да подсетам дека од овој момент отворени се вашите телефонски јавувања 609-1925 и 609-1924 за ваши прашања и во интерес на времето да добиеме колку повеќе ваши одговори и толку повеќе можност прашања и одговори на вашите прашања, повелете и вовајте се во режија и навремено ќе одговориме на вашите прашања. Кратко подсетувам дека ваша гостинка ова попладне е магистер фармацевт Оливера Ѓорѓиовска Илиовска, со која што ќе ја третираме споменатата тема. Кажав јас на почетокот дека шекерите се основна компонента на секоја буквално храна покрај мастите и протеините, и она што е важно треба да се знае дека постојат прости и сложени шекери. Но како вие од ваш стручен аспект ги дефинирате и која е нивната улога во човековото тело? Така, една правилна исхрана, со една правилна исхрана треба да се внесува храна која што е разновидна, умерена и урамотежена, односно балансирана, тоест сите хранливи состојки застапени во одреден сооднос кој што ќе може да биде лесно искористив за човековото тело. Човековото тело е на некој начин како автомобил, му треба гориво за да може да движи. Основен извор на енергија за човековото тело се јаглените хидрати. Од биохемиски аспект тоа се соединение на јаглерод, водород и кислород и припаѓаат во групата на макронутриенти. Повеќе од половина од енергија која што се внесува со храната отпаѓа токму на јаглените хидрати. Значи, дневните потребите за енергија човековото тело ги задоволува доколку во текот на денот внесе прехранбени намирници каде што присуството на јаглените хидрати е од 50 до 55% застапено, протеините се застапени 15 до 20%, а додека на маслата остануваат 30%. Гликозата е јаглехидратна единица која што единствено човековото тело може да ја препознае и да ја искористи преку нејзината директна оксигенација на ниво на клетката, односно нејзино разградување до јаглероден диоксид и енергија. И на тој начин, значи, ја добиваме енергијата за да функционираат сите ткива органи, односно целото човеково тело. Вишокот на гликозни единици во човековото тело се трансформираат, односно претвараат во гликоген, тоа е резервен шекер кој што се складира во црниот дроп и во мускулите. И по потреба, кога имаме дополнителна потреба, значи телото веќе си има свој механизам на складина на енергија која што може да ја искористи. Кажавте дека шекерите или јаглените хидрати се 50 до 55% во однос на вкупниот вес на останатите нутриенти кај секој човек. Дали тоа значи дека изворите кои што постојат и намирниците буквално се сите, јаглените хидрати буквално се наоѓаат во секоја намирница која што човекот ја внесува? Јаглените хидрати како намирница, значи како хранлива состојка, човековото тело не може да ја продуцира, него мора да ја внесува преку храната, така да јаглените хидрати се составен дел преку храната. Така, единствено преку храната, така да јаглените хидрати се составен дел на во скоро во сите групи на намирници. Ги имаме во житариците, ги имаме во млекото, во овошјето, во зеленчукот, во семките, во јаткастите плодови, во машунките, каде што во комбинација. Белите печива, морам да ги споменам иако. Точно така. Иако не се баш во почелна листа на нели препорачани прехранбени намирници, повеќе одиме на интегрален тост, интегрален мафин. Да. Сепак имаме присуство на јаглени хидрати, кои што нели во комбинација со дијетални влакна, витамини, минерали и протеини, кои обезбедуваат потребното количество на нутриенти за нормално функционирање на телото. Споменавте дека постојат видови на јаглени хидрати. Прости и сложени. Така. Меѓутоа, категоризацијата или класификацијата е направена по два критериуми. Првиот критериум е на основ нивната биохемиска градба. Колку градивни единици има во јаглениот хидрат. Од тој аспект разликуваме прости и сложени. Кај простите или едноставни шекери, и шекер е синоним нели за прост шекер, имаме една или две гликозни градивни единици. Тука спаѓа гликозата, фруктозата, сахарозата, лактозата. Сите овие прости шекери се лесно достапни, можеме да ги внесуваме преку пред се овошјето и преработка од овошје, преку џем, преку мармалад, овошни сокови. Присутни се во медот, присутни се во колачи, во кексови, во чоколади и бисквити.
Додека втората група тоа се случените јаглени хидрати или полисахариди, кои што се составени од 100 па до 1000 гликозни градивни единици, поврзани меѓу себе со аглеродни врски во долги ланци. Случените јаглени хидрати пред се ги имаме во житата, ги имаме во зеленчукот, во семките, во мешунките и така натаму. Вториот критериум на основ на кој што е направено раздвојување, прости и сложени, е всушност критериум како телото ги искористува и брзината на ослободување на енергија. Тука веќе велиме имаме брзо согорувачки и бавно согорувачки. Брзо согорувачки се групата на прости шекери, кои што кога ќе се внесат во телото со храната, кога кој го поминат зидот на тенкото црево, веќе навлегуваат во крвната циркулација, се брзуваат за транспортери и одат директно со крвта се транспортираат до крајната клетка, каде што нели да станува нивната оксигенација и ослободување на енергијата. Со самото навлегување на гликозата во крвната циркулација, панкреасот, жлезда со внатрешно влачење, излачува инсулин, хормон кој што треба да го нормализира, односно стабилизира нивото на гликозата внесена во телото. При тоа има два механизми на кои што го манифестира тој ефект инсулинот. Го стимулира транспортот на гликозата до клетката и има втор механизам преку каде што делува на црниот дроб, на мускулното ткиво и на масното ткиво. Во мускулното ткиво стимулира претварање на создавање на гликоген, резервен шекер од гликозата што е внесена со храната. На ниво на мускулите стимулира синтеза на протеини и гликоген, повторно резервен шекер, но додека на ниво на масното ткиво депонирање на триглицериди, спречување на интралипазна разградба и исто така претворање на вишокот од гликозата во масно ткиво. Кај служените јаглени хидрати, кои што реков дека се споро согорувачки, искористувањето е на поинаков начин. Тие се долги лаци, како такви, кога ќе се внесат нели во дигестивниот систем, не можат да бидат искористени. Најпрво треба да ги да се раскинат тие врски, така да тоа раскинување да се раскинат тие врски и да дојдеме повторно до гликозна градивна единица, затоа што само нејзе ја препознава телото. Разложувањето на тие врски отпочнува преку со помош на ензими и трае. Значи, во овој случај имаме континуирано во мали порции навлегување на гликоза во крвната циркулација. Значи, не одинаеднаш, како кај простите шекери. Значи, цело количество што сме го внеле кај простите шекери, веднаш го предизвикува панкреасот, тој да испродуцира инсулин, инсулинот да го искоординира количеството на внесената гликоза. И тоа, и после тоа, обично, после внесот на простите шекери, постојат големи шанси да се појави состојба на хипогликемија, паѓање на нивото на гликозниот шекер, што се манифестира малку со умор, со тремор и со глад. Па имаме потреба повторно да внесеме ново количество на храна. Повторно нова количина на инсулин. Е сега, ако ова трае подолг временски период, во денови зборувам, веќе ние се доведуваме на состојба да новите порции на храна што ги внесуваме, телото не може да ги искористи. Алтернатива за нивно искористување, нивно трансформирање во масти, подкорно масно ткиво и сето тоа резултира со вишок на телесна тежина. Или додека, дебелина. Додека со помош на сложените јаглени хидрати, значи тие се тие, тој тип на јаглени хидрати кои што ги препорачуваме во секојдневната исхрана на потрошувачите и конзументите, затоа што имаме континуиран, но умерен внес на енергија, на енергетски клетки со цел да нели максимално функционално го искористуваме тој бенефит. При варењето на јаглените хидрати ќе споменам дека влегуваат во процесот на нивното разградување витамини и минерали. Кога внесуваме храна со прости шекери, се искористуваат ресурсите на витамини и минерали што човековото тело природно ги има и треба истите да бидат надоместувани за да не се појави дефицит. Додека кај служените шекери успадно, пошто се во композиција со детални влакна, реков со витамини и минерали, значи таа храна која што содржи сложени јаглени хидрати, со таа храна се внесуваме витамини и минерали кои што го подпомагаат варењето на самите јаглени хидрати, па не се користат, ресурсите, или се реобновуваат доколку истите нели се намалени и сведени во некоја критична граница. Да, или ако добро ве сватив, а знам дека добро, одлично ве сватив, овие сложени шекери можеме и паметни шекери да ги наречеме, со оглед на фактот дека како што се препорачува мали порции да се јаде во текот на денот, почесто, како така, што и овие ланци што велите, се разградуваат дел по дел, а се искористуваат максимално, значи да. Количеството на инсулин, кога имаме постепено навлегување на гликоза во крвната циркулација, количеството на излучен инсулин има време да ти
ситуација, истите ги искористи, односно ги прераспореди таму каде што треба да бидат искористени, па нема потреба за дополнителни количества на инсулин да бидат нели излачувани, да се доведуваме во состојба на ни за други метаболни нарушувања, што секако последица нели кога некоја материја не е доволно и правилно искористена. И логично на ова ваше, на овој ваш одговор или коментар се надоврзува моето следно прашање, кои се видовите на шекери кои што постојат? Јас мислам дека направив привид, не ги споменав природните извори на прости шекери, односно природни извори на сложени шекери. Во природни извори на простите шекери ќе ги споменам овошјата, медот, а тоа веќе го кажав, се извинувам, а додека не убаво е да се повтори. Да, да се повториме. Сахарозата, сахарозата, екстрозата, така. Да, значи ова се све природни прехранбени продукти, природен извор. Меѓутоа постојат и категорија на природни засладувачи, односно вештачки засладувачи. Имаме потреба во одредени оброци да додадеме дополнително нели јаглено-хидратна единица, односно јаглено-хидратна компонента. На основ на тоа постојат вештачки природни засладувачи. Вештачките, кратко ќе спомнам за нив, дека се креирани пред се за луѓето кои што имаат проблем со крвниот чекор, односно луѓе болни од диабет. Тие не содржат гликоза, не влијаат на излачување на инсулин, имаат стотици пати поблаг вкус версус самата сахароза и при тоа нели телото сепак го оптоварува затоа што мора да биде изметаболизирано, односно преработено. Во последно време се поголема тенденцијата вештачките засладувачи влегуваат во склоп на напитоци со цел да се намали вкупниот енергетски внес. Меѓутоа, ова има негативен фидбек, затоа што научни студии покажуваат дека луѓето кои што консумираат напитоци во кои се додадени вештачки засладувачи, го намалуваат вкупниот енергетски внес на тој начин, меѓутоа го надоместуваат на друг, затоа што вештачките засладувачи предизвикуваат глад. За разлика од нив, кај природните засладувачи, кои што се и природно присутни во намирниците, меѓутоа и сега ќе ги нели наброиме, односно презентираме пред вашите гледачи, да, тие додаваат чувство на ситост. Значи, нема ни се јавува сигнал во главата дека треба да внесеме нова порција на храна. Во природни засладувачи, нашата компанија, сверувам дека гледачите се добро запознати, дека имаме една богата палета на природни засладувачи. Ќе ја спомнам фруктозата, нерафинираните кафеави шекери, мед, малтекс, маджун, јаворов сируп, стевија и така натаму и така натаму. Би спомнала и по некој збор за истите, да, нели? Фруктозата е овошен шекер, присутен и во овоши и во зеленчук, кој што кога ќе навлезе во телото, не може да се искористи како таков. 50% од неговото количество се трансформира во гликоген, 50% во гликоза. Има двојно поголема блажина во однос на сахарозата, затоа кога се применува, употребуваме дупло помало количество версус количината на шекерот. Значи, половина кафено лажиче, ако нели засладувањето со обичен бел шекер е едно лажиче. Медот е исто, посебно поголема хранлива вредност, има темниот мед, нели природен производ од нектарот на цветовите, кој што е извор на прости шекери. Меѓутоа, неговиот дополнително богат нутритивен профил со витамини, минерали, ензими, есенцијални аминокиселини, му дава примат и исто така тоа е доста хранлив производ, кој што лесно го искористува нашето тело и може да многу помогне во перформанси. Значи, медот се препорачува и за деца, и за спортисти, и за ученици. Маджун или гроздов слад се добива со изварување, односно парување на гроздовиот сок, исто природен извор на пред се прости шекер, меѓутоа исклучиво богат со флавоноиди и железо. Малтексот представува екстракт од јачменово зрно. И тоа е природен засладувач кој што во себе содржи голем процент на сложени јаглени хидрати, сложени јаглени хидрати, а само една третина отпаѓа на две третини се на сложените, додека една третина е на простите јаглени хидрати. Се препорачува за широка популација, односно за деца, за возрастни, за стари во период на настинки, затоа што го подобрува имунитетот, затоа што покрај јаглено хидратната содржина има и богатство на витамини од Б групата, минерали, балансни материи и така натаму и така натаму. Сега во поново време се појавуваат и некои интересни нови екзотични шекери, на пример кокосов шекер, кој што доста во моментов е актуелен во на островот Јава, значи
Индонезија. Ете така, Индонезија, се добива од цветните пупки на кокосовото дрво, се засечкуваат истите, се собира сокот, па се упарува. Стврнатиот производ се уситнува и гранулира, па се добива една смеѓа прашкаста субстанција, која што поради присуството на инулинот има низ огликемински индекс и се препорачува и за диабетичари. Интересен е исто шекеродурма, значи плодот од урмата се исушува, се мели, така да и самиот финален производ шекерот е богат со диетални влакна, природно присутни во урмата. Агаве сирупот или медена водица од Јужна Америка представува природен засладувач, близок кон медот, меѓутоа има потечна конзистенција и поголема, дупла поголема блажина во однос на медот, така да во сите рецепти и препораки количината на агаве сируп е половина од препорачаната количина на мед која што нели ја препорачуваме за дневниот внеси користење. Јаворовиот сируп се добива од сокот на јаворовото дрво со негово концентрирање. Многу висок процент, 70% од неговата сува материја отпаѓа на комбинација од прости и сложени јаглени хидрати, изобилува со витамини од Б групата, исто така и минерали. Го препорачуваме како природен засладувач за во напитоци, како засладувач за палачинки. Секогаш кога имаме потреба за малку по-брзо ослободување на енергија во случај на учење, некоја по-интензивна интелектуална работа и така натаму. Да, многу информации дадовте. Токму го засладивме, би рекол, попладне со темата денеска. Ке останеме на оваа линија и во однос на препораките вие што од Виталија ги имате до сите гледачи, ке ги заслужат секако со внимание во продолжение, а вие продолжете и понатаму да не контактирате, да оставате ваши прашања. Сите нив ке ги одговориме по вториот блок реклами. Направете го вашиот VIP комбо и заштедете. Плюс, добите Sony Xperia E5 за 0 денари. Повеќе за вас. VIP. A, B, C, D, G. Попрашат се деца, болестите од ова се плашат. Подобро вратило посилно од шпиле, имунитетот ке е силен као само речет. Гекица продуктот, здрави резултатот. Ке ти даде се сила да продолжи по пато. Ова не е шега, ова не е вид. За сите деца, пите Гекиц. За силен имунитет, за здраво детство. Гекиц. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шейкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Животот ми приреди едно непријатно изненадување. Ми беше констатиран рак на дојка. Оперативно беше успешно одстранет. Меѓутоа, следи процес на хемотерапија и радиотерапија. Проследен со многу големи мачнини, гадења, повраќања. Меѓутоа, јас по медицинска препорака успешно го пребродив сето тоа благодарение на G132+ Natural. Јас успеав благодарение на G132+ Natural. Стало да вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. Чао, Желјко, сте ти? Ај сам. Шта се те догодило? 25 килограма мање, захвалјучи липосукцијској диет препоручи. Е, то мене треба.
Ako i vi tražite podstrek za lične promjene, onda ste na pravom mjestu. Debljine i salo mogu ometati naše vitalne funkcije, ali isto tako mogu i da nas hrane. Tako funkcioniše liposukcijska ishrana, natjerati tijelo da nas hrani vlastitim masnim rezervama. Zato je to ultimativan, efikasan i efektivan tretman za mršavljenje. Шекери или јаглени хидрати е темата со која што денеска ве анимираме во ова ново продолжение од Фактор здравје. Зборувајќи за темата, сакам да споменам дека оваа ви ја нудиме во соработка со компанијата за здрава храна Виталија, компанија која што создава здрава храна за здрави генерации повеќе од 20 години и во Македонија, но и на светско ниво. За сите ваши прашања во однос на палетата на производи, совети за вашето здравје и сето она што можете да го комбинирате, слободно обратете се до Виталија на телефонскиот број 02-321-7177, а можете да им пишете и по електронски пат на vitalia.com.mk, каде што исто така имате информации за тоа како можете да нарачате на всека ден из Македонија производ од палетата на Виталија, кој што ќе биде доставен до вашата домашна или лична адреса. Во име на Виталија, денеска гостува магистар фармацевт Оливера Ѓорѓиовска Илиоска, која што е представник на компанијата Виталија. Продолжете и понатаму на еден од двата понудени телефонски броеви да не ги оставате вашите прашања, кои што во продолжение со задоволство ќе питат одговорени. Зборувајќи за палетата на Виталија, кажавте и објаснивме зошто сложените или паметните шекери, како што рековме, се препорачуваат и зошто природните засладувачи имаат предност во однос на вештачките, што е она што во однос на вашата компанија Виталија, која што создава здрава храна потврдена веќе со докажан квалитет, можете да го предпочитате пред се на луѓето кои што се здрави, но и за оние кои што имаат одредено нарушување пред се на своето здравје или некоја хронична болест. Вака, значи, кај едно здраво човеково тело, согласно неговата возраст, постојат неколку категории на препораки. Да речиме, за луѓе, тоа се веќе луѓето од трета доба, дневната калориска вредност треба да биде 1600 калории и во овој случај препорачуваме, значи, преку храната да бидат внесени од 200 до 220 грама на јаглени хидрати преку производите кои што веќе не ги именувавме, односно ги посочивме. Потоа следува категоријата на деца. За нив дневниот калориски енергетски внес треба да биде во рамките на 1800 килокалории и за оваа категорија препорачуваме од 225 до 248 грама јаглени хидрати. Ова е во тотал. Значи, јаглени хидрати, независно дали се прости или се сложени. За деца во пубертет, за женска индивидуа и слабо активна машка индивидуа, препорачуваме, значи, дневниот калориски внес да биде 2200 и во овој случај имаме од 250 до 303 грама на јаглени хидрати што ги препорачуваме и четвртата категорија од каде што енергетскиот внес е 2800 килокалории, тука спаѓаат пред се представници на машката популација и физички активни представници од женската популација. Тука препораките се од 350 до 375 грама на јаглени хидрати. Пак ќе повторам дека овие јаглени хидрати се во тотал внесени преку сите 5 или 3 оброци, зависно како индивидуата го има својот режим на исхрана. И тука се офатени и простите и сложените јаглени хидрати. Меѓутоа, кога имаме одредена состојба на одредено метаболно нарушување, ке ја споменам шекерната болест, веќе тука имаме ограничување и лимитирање на внесот на јаглените хидрати во голема мера, покрај тоа што нели храната треба да има да содржи јаглени хидрати кои што имаат низок гликемиски индекс и нема да влијаат на нивото на шекерот во крвта кај тие луѓе. Да, во таков случај значи веќе постои дефиниран режим за прехрана и од меѓутоа сепак тие луѓе сакаат да внесат нешто благо. Во таков случај ги препорачуваме природни засладувачи. Ја препорачам фруктозата, меѓутоа посебно ја препорачувам стевијата. Станува збор за природен засладувач кој што има нула калории. Значи, нула калории. Точно така. Стевијата се добива од
сладките листови на едно растение што се одгледува во Парагвај, односно Јужна Америка, и тоа растение како екстракт, кога ќе се внесе во телото, само транзитира, поминува. Има до 400 пати посладок вкус во однос на обичниот шекер, што значи и дава сладкост, му дава сладкост на оброкот, но телото во горниот дел од дигестивниот тракт не го искористува. Стевиозидите, кои што се делотворните компоненти од стевијата, се искористуваат во нивото на дебелото црево, каде што бактериската флора во тој дел од дигестивниот тракт може да ги разградува и искористува како енергетско гориво за низините потреби. Со помош на стевијата, значи, имаме комплетна замена за шекер за човек кој што има нарушување од категорија овој нарушување, метаболно нарушување на крвниот шекер. Воопшто не го предизвикува панкреасот да излачува инсулин, не го манифестира негативното действо што обичниот шекер го има врз крвните садови, врз срцето, врз бубрезите. Дава чувство на ситост, што исто така добра работа и позитивен атрибут за стевијата, за да не мора, нели, индивидуата да посегнува по нова порција на оброк, односно нова порција на храна. И да, стевија може да се комбинира, како што рекавте, и во напитоци, абсолютно, но и во друг тип на храна. Исто така, некои од незините атрибути ги има многу, како што споменав, е тоа што е лесна за применување и консумирање, како додаток во напитоци, како засладувач во приготвени јадења, затоа што е отпорна и на температура, значи јадењата можат да трпат и повисока термичка обработка, сепак да имаат сладкост, а да не биде изгубен ефектот и благотворното действо на самата стевија. Пред моето следно прашање имаме прашање од Катерина Блажевска, која што се јави од Скопје, и прашува дали може човек да се предозира од преголема количина на јаглени хидрати. И дали е тоа штетно, секако? Внесот на преголема количина јаглени хидрати, пред се од категоријата прости шекери, во никој случај не е препорачливо, штетно е. Како предозирање не можеме да дефинираме, меѓутоа, ако имаме честота на внесување на се поголеми количини на намирница со прости шекер или едноставно да кажеме внесување на обичен бел рафиниран шекер, во секој случај ќе имаме негативни последици по однос на здравјето. Пред се затоа што белиот шекер на некој начин е празна калорија, тој нема нутритивна вредност. Кога ќе влезе, празна калорија, кога ќе се внеси во организмот, го стимулира создавањето на стресните хормони, адреналинот. Во почетокот стимулира излачување и на серотонин и ендорфин, кои што делуваат на позитивно влијање, му ни даваат на телото, но доколку внесуваме повторно нови количини, резултатите на ефектот на тие хормони е веќе негативен. Научните студии кажуваат дека со прекумерно внесување на шекер, например, во детска возраст, децата стануваат хиперактивни, раздразливи. Кај возрастните, кај возрастните, пред се машката популација, имаме некоја агресивност, додека кај женската популација се манифестира со депресија. Па, научните студии велат дека луѓето кои што го користат, сепак го применуваат белиот шекер во својата секојдневна, се делат на две групи, осетливи и зависни. Осетливи се оние кои што сепак можат да си стават контрола и да речат стој, доволно внесов еден ред од чоколадото. Додека кај луѓето кои што се зависни од шекер, каде што веќе се создала зависност, значи тие нема да останат мирни се додека не ја изедат целата чоколада или целото пакување на бомбони. А при тоа не се свесни дека, нели, први страдаат забите, потоа страда срцето, бубрезите, се нарушува структурата на крвните садови и така натаму и така натаму. Од таа причина препорачуваме да белиот шекер се редуцира, односно максимално и исфрли, е најдоброто решение, солуција. Но доколку луѓето не можат да се откажат, сепак треба во нивната умерена исхрана да внесуваат што помало количество. Затоа што на крај не е поентата да се скрос одстранат јаглените хидрати од исхраната, него нивниот внес да биде умерен. И оно што е важно, кажавме дека диабетичарите како особено чувствителна категорија на шекерот, кои што имаат хронична терапија за жал до крајот на животот, не треба да се лишат од внесувањето и на прости и на сложени јаглени хидрати. И дали во тој контекст е тоа што го зборуваме и потврда на информациите од најголемата здравствена организација во светот, тоа е Светската здравствена организација, нејзините препораки. Да, на жалост живееме во глобална епидемија на гојазност и на појава на се поголем број луѓе заболени од шекерна болест. Во моментов, значи, според
Последната статистика, 422 милиони жители на планетата Земја се заболени од диабет. Страшна бројка, а уште е пострашен моментот што се поголем број на млади лица заболуваат од овој тип на нарушување. Од таа причина, значи, се бара Светската здравствена организација воведе регулатива да до крајот на 2020 година почнат сите производители почнат да го намалуваат количеството на сол, масти и шекери во производите. Значи, до 2020 година сите треба на глобално ниво треба да се намали вкупниот енергетски внес за 10%. Пластично. Ако дневниот енергетски внес е 2000 калории, 10% се 200 калории. Значи 1800. Ете така. Меѓутоа, сакам да кажам дека тие 200 калории одговараат на 50 грама јаглени хидрати. Значи, препорачуваме, односно, она што го препорачува Светската здравствена, а ние како компанија нели за здрава храна, го прифаќаме и ќе го понатаму процесираме, редуцирањето, односно намалувањето на јаглено-хидратната компонента во производите. Од таа причина, веќе на од 16.10. Е Светски ден на храната. Компанијата Виталија ја отпочна својата кампања со помалку шекер за повеќе здравје. Максимално сме фокусирани и тенденцијата ќе биде постојано да развиваме производи и да ги одржуваме производите кои што имаат богат нутритивен профил, кои што имаат балансиран соодност и немаат додадени шекери. Особено внимание посветуваме на најосетливата група на потрошувачи, а тоа се децата кои што од нелираната возраст треба да го знаат значењето за внес на умерена, разновидна и балансирана храна. Оваа кампања ќе продолжи во ноември, само конкретно емисијата ќе се навратиме на тој аспект, но претходно уштедно јавување имавме во режијата и уштедно прашање, гледачка од Тетово, прашува многу јадам благо, организмот ми го бара и дали тоа ми пречи со оглед на фактот дека имам Паркинсонова болест. Потребата, значи, така. Јаглените хидрати се изворнели за централниот нервен систем, однокно, меѓутоа, зголемениот внес на истите во текот на денот, често и во поголеми количини, негативно се одразува и во случај веќе кога имаме одреден степен на нарушување, сепак, не треба да се откажеме, меѓутоа, можеме да го замениме со здрава алтернатива. Например, тука се сувите овошија, суво грозје, сува кајсија, сува слива или евентуално житните штанглички или мусли барсови, кои што ги има со различни вкусови. Овие овошијата и штангличките, значи, треба да бидат во делот за ужинката, за тоа што најголемиот момент на да се биде или не да се земе нова доза на шекер или сладок десерт е во тој момент помеѓу оброците. Значи, токму да се заменат со овие ваши препораки од палетата на Виталија. И за крај на овој разговор, пред да ви се заблагодарам, ја споменавте кампањата во контекст на светскиот ден 16. октомври, која што ја започнавте и која што значи намалување, односно процесирање со помалку јаглени хидрати на производите од Виталија. Како така ќе продолжи и што како активност имате во периодот што е пред нас? Значи, планот е да во сите помалку шекер за повеќе здравје. Помалку шекер за повеќе здравје, се со цел да имаме, како што кажавме, тргнувајќи од најмалите, здраво детство, здрави генерации, здрави навики. Значи, да се воспостават тие здрави навики, за да имаме среќни луѓе во крајен случај. Ке имаме различни типови на промоции, презентации, ке имаме едукативни предавања на кои што ке бидат обработувани темите зошто треба да се контролира внесот на јаглените хидрати при секојдневната исхрана. Дека не треба да се лишуваме, него нека треба тоа да биде контролирано, се во цел да спречиме појавување на различни нарушувања. Точно, ние ќе бидеме тука, ќе ја поддржиме оваа кампања еве преку овој разговор како најава и преку темата што денеска имаме јаглени хидрати и веќе следниот месец и со вашето гостување ќе подсетуваме и повторно ќе најавиме што ќе следува во контекст на вашата кампања од страна на компанијата Виталија. Ви благодарам. Благодарам и на вас.
Поздрав и секој добро ви посакувам. Поздрави до колегите во компанијата Виталија, а доколку имате понатамошни информации и дилеми во однос на вашето здравје и препораки за тоа што треба или помалку да се внесува или избегне во однос на храната, слободно јавете се и консултирајте Виталија на vitalia.com.mk или на директниот телефонски број 023217177. Веќе утре за неполни 24 часа повторно ве чекам овде со новата емисија Тема и можноста за заедничко комуницирање. До тогаш имајте убав ден и уживајте во животот.